масите, моите маси днес, къде ще кошо гледате, ние правиме по насловот апдейт влог и душно съм капа, знаете по насловот това е за тоа што јас се шишав. Се шишав, значи знаете ми беше дълга косата, па вие мислам дека не знаете на YouTube, шо не сте ми видели отдавна, то е я исеков како до тука вака косата и после некое време мислев зашо да останам така дълга, сакам да не биде не фарба на косата и дека цело време фарба ми, веќе шо дълга коса ми смета и я ушишав само. Много крем со ръцата да знам и от коментар напишете хештег Зелка и от другото видео ще ги оставам, ще оставам видеото. Ако напишете хештег Зелка, ще го оставам коментарот на екранот, за да ве поздравам и да. Зашо правим апдейт влог, за да ви кажем дека сме шишен нормално и да, тоа е тоа за ово видео и се гледам в другото видео. Чао! Се зедам, не е крај на видеото. Ако сакате да го случите, тоа му иксот на тој браузерот, епа, или на телефон. И ми поверувавте, да, сега, значи, тука вака е... Има сонце, знам. Не е нешто слънчево надърно, секад се обидувам како да снимам или со фейскам или некој апдейт влог и ова нормално вака мора да ми... Оде некаде! И... Да ви кажам нешто на Roblox, нема да продолжам со снимање. Minecraft знаете, нема веќе снимање. Сакав са паланец да испробам да ви можам да снимам, ама нешто неќе, затоа што Bandicam не ми го рачуна дека не ми ја рачуна играта Paladins дека е игра. Има DirectX за да најде дека е игра, ама друго нешто сакам да ви кажам е ако некаде ме видите дека сум шишана, нова она и ако носим капа и сега си викате а, носи капа 100% затоа што не шишен, не се брука, ама не. Јас сакам да носим капа затоа што сум шишана, ама не на брукачки начин, значи дека тука вако од страна ми се гледа косата и како добро ми стои дека ми е малечка, не ми е долга како вака да ми искача тука вака косата, дека ми е малечки и супер ми стои капчето. И ако за тие што викате дека ова е лажење, дека лажам зашо не сум капа, да тогаш вие сте управо, ајде да кажеме така. Друго нешто сакам да ви кажам е сериус сему ше малку не останало од играта, значи секогаш кажам ова, секогаш, ама сега стварно ми останало ше 2-3 мапи да ги поминам и дечка завршуваме сериус сему. Друго дечки што сакам да ви кажам е не знам што друго да ставам, после сериус сему еден каде сериус сему 2 HD, па после оди сериус сему 3. И да, не знам што друго што да кажам во влогов топ 5 сериал. Дајте ми во коментарите идеи со топ 5 сериал и на крај напишете хештег Зелка за да го во наредното видео што ќе искочи да ви имам ја поздравено. Така да ако сакате да бидете во видео и да ми кажете видео идеја и да го направам тоа видео. А пишете коментари видео идејата што е топ 5 бла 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 хештег Зелка на крај. Знам многу напнув за ова хештег Зелка. Друго што сакам да ви кажам е дечки дека нема многу да снимам дека лето е, али ќе се обидувам да ставам видео на секоја недел, као например, нема врска. Ќе се обидувам да ставам на секоја недел видео, ако можам, ако не ме мрзи да едитувам. И да. Друго што сакате да знаете, напишете му коментари, ќе ви вратам дека видео во апдейт влог, дека немам што да кажам друго, кажам за гейминг, бла бла бла. Чаленджи, што да снимам, не знам, монтажа, може да на Rules of Survival некоја монтажа да направам и са сунце овака како оди. Значи, може да направам во Rules of Survival некоја монтажа, ама каква, не знам. И да, тоа, може да направам монтажа, например, на Counter-Strike Source, може да уште еднаш, може да на Paladins, ако некако направам. И да, немам што да кажам, дечки, повеќе, краток е апдейт влогов. Не знам зашо го наприфади, знаете краток е, дека тоа ќе биде долго, 10 минути кога така нема да гледате ви 10 минути. И да, дечки, тоа беше тоа за видео, се даде некој издопан, ако ви се допадна, ставите лайк. И да, тоа беше тоа, благодарам што го гавте видеото, коментар,
u komentaru, u deskripcija mi se, Facebook, Twitter, Instagram, takvite stvari, social media. I da dečki, to je što uše naška za ovo video, tri pati kažav nema vrska i se gledamo u drugoto video. Ćao! Оти вака направив. Нема врска.